Извршителите повеќе ништо не им можат на оние кои живеат од социјална помош. Блокирање на нивните сметки ќе нема. Ова е предвидено со меморандум на кој денес заеднички се обврзаа Комората на извршители и Министерството за труд и социјална политика. Во минатите години не само што имавме блокирање, туку за одблокирање на тие сметки граѓаните имаа обврска да плаќаат. Сега тоа го надминуваме и граѓаните се ослободени од трошоци, но исто така ќе се надминат проблемите со кои што се соочуваат и Комората на извршители и извршителите, а тоа е да имаат поплаки од граѓаните за истото, а при тоа незаконско ги блокирале сметките. Едновремено извршителите ќе добијат можност уште пред да ги изготват извршните решенија да знаат дали некој е примател на социјална помош или не. Извршителите ќе имаат начин веднаш да дознаат дали едно одредено лице е корисник на социјална помош или не. Со тоа што ќе се намалат и другите трошоци кои следуваат, трошоците во извршување и трошоците што следеа после деблокадите од страна на банките кои достигнуваа високи цифри, особено за нив, пошто беа лица со ниски примања. Ние веднаш ќе можеме да утврдиме дека тоа лице, ако утврдила државата дека е социјален случај, треба да се отстрани од системот на извршување до промена на неговиот статус. Досега овие луѓе чекаа и по неколку дена да заврши писмената кореспонденција меѓу извршителот и Центарот за социјални работи, а дури потоа да им бидат деблокирани сметките и да имаат пристап до парите за социјална заштита. Оваа новина ја забрзува постапката и штити од непотребни трошоци, но не подразбира отпис на долговите, туку нивна наплата, штом ќе имаат паричен прилив од друго место.